Значителен раст во бројот и вредноста на реализирани онлајн трансакции е забележан во земјава од почетокот на пандемијата, при што најзабележителен е кај трансакциите реализирани со платежни картички кон домашни е-трговци. Од Асоцијацијата за електронска трговија информираат дека согласно последните објавени податоци за платежна статистика од Народната банка, вредноста на реализирани онлајн трансакции кон домашни интернет продажни места во 2020-та, споредено со 2019 година, бележи раст од 135 одсто. Во 2020 година кон домашните е-трговци е остварен промет од 178 милиони евра, од кои 6 одсто или 11 милиони евра се направени со странски картички, додека во 2019 вредноста на реализираните трансакции кон домашните е-трговци изнесувала 75 милиони евра. Што се однесува до вредноста на реализирани трансакции со домашни картички кон странски е-трговци, истата бележи пад од 54 одсто во 2020 година, споредено со 2019 година, или во апсолутен износ реализирани се 62 милиони евра во 2020, наспроти 135 милиони евра во 2019 година. Според асоцијацијата, ова е очекувано со оглед на пандемијата и рестрикциите за патувања, а падот на трансакциите направени кон странски е-трговци во најголема мера може да се каже дека се должи на авиобилети, хотелски сместувања и слично. Податоците укажуваат дека во текот на 2020 година реализирани се вкупно 10 милиони онлајн трансакции во земјата и во странство, наспроти 6,7 милиони во текот на 2019 година, што претставува пораст од 50,1 одсто. Доколку се погледне вкупната вредност на трансакциите во 2020 година, Македонците потрошиле 229,5 милиони евра онлајн кон домашни и странски онлајн трговци. Се менува структурата на реализираните трансакции и сѐ повеќе се купува од домашни е-трговци. Споредено со 2019 година, кога вкупната вредност на реализирани онлајн трансакции од Македонците изнесуваше 169 милиони, растот во 2020 не е значително поголем споредено со растот од претходните години, односно изнесува 35,6 одсто. Според најновите податоци на Државниот завод за статистика, во 2020 година 40,1 одсто од поединците со интернет пристап направиле нарачка или купиле онлајн во последните 12 месеци, наспроти 36 одсто во 2019 година. Во 2017 само 20 одсто купувале онлајн. Македонските граѓани, сметаат од асоцијацијата, во текот на 2020 година стекнуваат сѐ повеќе доверба во онлајн купувањето кај домашните е-трговци, што може да се забележи од порастот на вредноста на трансакциите со домашни картички кон домашни е-трговци, кој бележи раст од 143 одсто споредено со 2019 година. Од Заводот наведуваат дека расте и домашната понуда во е-трговија, односно бројот на новоотворени онлајн продавници, каде е забележан раст од 43 одсто во 2020 година. Во текот на 2020 година се отвориле 439 нови виртуелни продажни места, со што вкупниот број на е-продажни места на крајот на 2020 година изнесува 1459.